Денеска се поводи едно убаво светло утро, кое можеби не ја отсликува најубаво годината која поминавме, година на пандемија, година на темнина, година на неизвестност, не знаеме како ќе шо ќе. Едноставно, ова утро противречи на таа слика која остави 2020 година. Сегаш кога ме прашуваат како е црквата, како е работата, устари, некои прашуваат како е работата, пошто некои не знаат што работам, кажу, пастор сум од црква, супер е. А како е црквата тогаш? Како е животот? Како ја поминувате таа 2020 година? Како истуркавте до крај? Како е животот во контекст на пандемијата? Едно многу релевантно прашање да размислиме како ја поминавме таа година. Дали влијаеше пандемијата некако на вас, на вашата работа? Може би некој изгубил работа тука, може би некој е ставен на листа, некој е на чекање, може би некој психолошки тоа го прима многу тешко. Јас често пати кажам дека Бог отвори нови врати за неговата радосна вест. Јас тоа го кажам дека навистина Бог отвори еден нов контекст, едни нови видици, едни нови начини на кои можеме да видиме дека неговата радосна вест може да се шири. Едноставно Божјото влијание и понатака е силно. Сепак, не е можно да не влијае никако таа пандемија и да не носи доза на притисок од друга страна. Тешко е. Јас се сеќавам дека во март кога почнав во март минатата година кога ни кажа дека има пандемија, иначе пред да кажат дека ќе има локдаун во Македонија, јас седев со еден пријател мој кој беше добар пријател со тогаш техничкиот премиер Оливер Спасовски. Ги слушнав тие вести пред да ни кажат на сите дека ќе има локдаун. Зикам, леле мори мајка, до кај стигнавме. Црквата пред тој момент, Евангелска црква Аеродром, за нашата црква можам да зборам, имаше некој моментум, некако градење заедништво. Знаете, во црквата не се продаваат телевизори за кои ќе дојдете тука си купите и можете да видите еден како да кажам, еден резултат од вашата инвестиција, буквално да го видите дома. Тоа не е црквата. Црквата не е место кое некој од вас ќе ви каже мора да одите. Значи, убавината на христијанството е што христијанството од самиот старт во продолжеток и до самиот крај е волонтерско. Никој не може да ти ја свитка раката да каже мора да одиш во црквата. За тоа да се случи, за некој да одлучи да го промени календарот, животната рутина и да каже недела сабајле јас ќе одам во црква, треба навистина човек да доживее, да види вредност во таа работа, да направи еден исчекор на вера и да гради заедништво со луѓе кои можеби иначе не би ни градел. Тоа е црквата. Но силата на црквата е во Божјото присуство, во Божјото делување, во Божите објави во тоа тело кое се вика црква. Во тој контекст верувам дека Евангелска црква Аеродром некаде на почетокот на 2020 година пред короната да удри фати еден моментум. Имаше веќе тие што не сте доаѓали тогаш на црква, имаше нешто што го викавме сабота сабајле, поедок во Евангелска црква сабота сабајле. Беше прекрасно. Имаше прекрасно заедништво. Едноставно се зближивме на еден друг начин. Имаше луѓе кои навистина сакаат да бидат дел од таа заедништво. Имаше младински собирања, имаше женската служба, едноставно има детската црква, имаше настани. Фативме еден моментум во кој луѓето почна да ја препознаваат оваа црква како семејство во кое тие навистина може да растат. И ни удри короната. Моравме повторно да затвориме. Чувството кое расте во корона, за време на коронавирусот може да биде страшно. За многу луѓе нешто што граделе го снемува за момент. Чувствуваш како да само што си завршил, например ако си олимписки тркач, само што си завршил некоја важна трка и сега ти доаѓа ти вика треба да повториш. Треба уште еднаш да ја трчаш таа трка. Отприлика таква чувство имаш. Тоа што си го инвестирал, повторно пак треба да го градиш. Во кој да е контекст. Рестартот понекогаш рестарт да направиш на нешто, да знае да биде многу страшен, да биде безнадежен. Јас знам дека
кога стапивме во брак со Фани. Јас пред таа година 2 години студирав теологија. Кога стапивме во брак, одлучивме да останеме во Македонија од многу причини и верувам дека беше Божја волја зашто го направивме тоа и можеме да ги видиме резултатите зашто тоа го направивме. Но последна година повторно се вратив на теолошките студии. Фани знае колку ми беше тешко да продолжам. Да фатиш повторно рутина, да едноставно гледаш генерацијата со која се студирало веќе отишло напред. Ти не си таму. И е многу тешко еден рестарт да направиш, да почнеш одново, да собереш нови сили, повторно да се натераш, да се ставиш во еден таков ментален склоп. Тоа не е лесна работа. Гледајќи ситуацијата, можеби, кај што се наоѓаме, човек лесно може да изгуби надеж. Лесно може да се види тешкотијата во животот и ништо друго. И знаете ли што тешкотијата, едноставно проблемите не се нереални, не се лажни, ти се тука, пред нас и ги чувствуваме секој ден. Но мораме да разликуваме некои работи. Тешкотијата, проблемите, застојот, предизвиците, голем дел од тие работи, мораме да ги ставиме во една категорија во нашиот живот. Таа категорија се нарекува периферија од нашиот живот. Ти не се центарот на нашиот живот. Многу важно е како ќе се поставиме во животот. Поставеноста на срцето, поставеноста на животот, поставеноста на очекувањата. Многу е важно како ќе се поставиш. Колку време само знаеме целото наше внимание да го насочиме кон нештата кои стојат на периферијата од нашиот живот. Не се во центарот од нашиот живот, ама се во периферијата. Изворот на целата анксиозност, нетрпение, разочараност, често пати се открива во тоа нашиот поглед да биде насочен кон нештата кои се во периферија на нашиот живот. Од таму доаѓа целата наша анксиозност, целото наше нетрпение, страв. Од таму доаѓа. Ги гледаш ти некои периферни работи, за тебе станува центар на животот, а не можеш да ги решиш. Едноставно понекогаш не можеме да се помириме дека нештата се такви какви што се. Понекогаш се однесуваме како мали деца кои не сакаат да разберат и не сакаат да им се објасни. Кога некое дете сака нешто, а ти му кажеш чекај, то не е тоа, нешто друго треба да се случи, нешто поважно. И децата знаат, имаат, овие што ги викаат американци tantrums, се креираат ситуација и не сакаат ни да слушнат, ни да им се објасни, ни да разберат нешто. Во тоа е нивното внимание и ништо друго. Понекогаш така и ние се однесуваме во животот. Впуштени сме во некоја удобница на размислување и некако не сакаме ништо друго да ни се објасни, ниту да разбереме затоа што одредени нешта за кои ние мислиме дека треба да бидат поразлични, сега не се. И тоа не е најважното во животот. Периферијата понекогаш знаеме да ја гледаме, таму да биде насочен нашиот поглед, да викаме тоа е центарот на животот. Мојата теза и тезата на Библијата е дека во центарот на животот може да стои само еден. Еден од кој зависи нашата благосостојба, зависи нашата добрина, еден од кој зависи нашата сигурност. Еден може да стои на тој центар. Еден може да биде изворот за нашиот живот. А тој е Исус Христос. За денес ќе читам текстот Ефесијаните, 3 глава, 8 до 13 стих. Значи Ефесијаните 3, 8 до 13. Ефесијаните е едно интересно послание во кое апостол Павле можеме да видиме дека на почетокот во Ефесијаните апостол Павле дава многу теорија. Теорија дава за што веруваме, како треба да веруваме и после 3 глава апостол Павле дава наредби, императив. Почна да користи императив за тоа да не предизвика како ние треба да живееме ако сме го разбрале тоа што претходно тој го зборал. Ефесијаните 3 глава 8 до 13 стих вели вака: На мене, најмалиот од сите свети, ми е дадена оваа благодат, да им го навестувам на народите евангелието на неистражливото Христово богатство. И на сите да им расветлам во што се состои распределбата на тајната, која од вечноста беше скриена во Бога,
Создателот на се. Та многу различната Божја мудрост да им се соопшти сега преку црквата на началствата и на властите во небесните места, според вечната намера која оствари во Христа Исуса нашиот Господ, во кого имаме смелост и пристап кон Бога полну со доверба преку верата во Него. Затоа ве молам да не се обесхрабрувате заради моите неволи, што ме снајдоа заради вас. Тие се ваша слава. Амин. Добре дојдовте. Овој текст е доста комплексен. Има некои зборови кои можеби прв пат во животот ќе ги слушнете. Како на пример многу различната. Не знам дали знаете дека тоа е еден збор. Или добро, некои други зборови се појасни, но има многу зборови кои имаат повеќе значења, повеќе слојни се тие зборови. Сакам да видиме што може овој текст да ни открие. Да видиме кој е нашиот центар. Како што кажав, се фокусираме честопати на периферијата од нашиот живот. А што е периферијата од нашиот живот? Периферијата од нашиот живот може да бидат различни нешта. Сега збориме абстрактно. Може да биде политиката. Политика во државата. Може тоа да ти предизвика толку анксиозност, нетрпение или незадоволство што животот ти е пореметен. Односите во црквата. Понекогаш тоа може да ти го ремети цел живот. Односите во семејството. Сите имаме семејство, не сите имаме супер небесно семејство. Тоест верувам дека никој од нас нема небесно семејство. Во таа смисла на зборот совршено, сите семејства имаат своји проблеми. Понекогаш односите во семејството знаат да не реметат. Работата која работиме. Знаат работата да ни предизвика анксиозност, студирањето, учењето, школото. Дури и службата во црквата. Службата во црквата која може да биде на периферијата, може да ни го одземе фокусот од центарот. Дури и службата во црквата. Тоа е страшно. Дури и службата за Бог може да ти биде место, тоа е периферија, може да биде место во кое ти трпиш некаква анксиозност, немир добиваш. Дарот кој го имаш и со кој можеш да служиш е на периферија и може да ти го зароби фокусот. Фокусот на периферијата од животот носи безнадежност. Верувајте, нема никаква надеж таму. Апостол Павле почнува да изборува на црквата во Ефес што да размислува, како да размислува и каде да го насочи својот поглед. Повикани сме нашиот фокус да биде на Исус, да го проповедаме само Исус. Ако ја видиме состојбата и можеби гласот која бие црквата, критиката која доаѓа кон црквата, понекогаш таа критика доаѓа од вистинските места, па дури таа критика која може да биде значајна за нас, може да не обесхрабри честопати. Апостол Павле е свесен дека тој самиот како ресурс не да не е доволен, тој е најнедостоен. Тој така почнува за себе. За себе вели најмалиот од сите свети. За себе апостол Павле така кажува. Апостол Павле, кој напишал пола Нов Завет, за себе кажува, јас сум најмалиот од сите свети. Апостол Павле знае дека тој не е изворот, тој не е доволен. Од него не може многу да се црпи. Тој себе се става во вистинската позиција, а тоа е на периферија. Апостол Павле себе се става на периферијата. Ставајќи се себе си на таа позиција, тој вистински ги поставува работите. Почнувајќи од својот поглед кон работите, своите чувства за нештата, своето разбирање. Ако себе си се сметаш за најмалиот од сите свети, полесно ќе ја прифатиш можноста дека можеби не си во право. Ако себе си се ставиш на периферија. Кога не си во право, тоа полесно се прифаќа. Дека не зависат нештата од тебе. Ако се ставиш на центарот и нештата зависат од тебе, секој губење на контрола ќе го доживеш како крах на животот. Ако се ставиш во периферија, таму каде што ти е местото, ќе сватиш дека немаш контролата. И дека ќе сватиш, ако се ставиш себе си на тоа вистинско место, ќе сватиш дека и мудроста која имаш е ограничена. Со други зборови, темелот на твојот живот нема да бидеш ти. Бидејќи ти не си доволен и не си доволно сигурен
треба друг темел. Тој добро го знаеше апостол Павле и затоа пишува така. Јас сум најмалиот од сите свети. Јас не можам да понудам многу. Тој можеше лесно да се впушти во еден дискурс на тоа кој колку заслужува или кој колку заработил, кој колку работи. Кој колку е квалификуван и кој колку му е доверено. Апостол Павле беше работник, да се разбереме. Во тоа време тој го шеташе на тој начин Римското царство, тој работеше неуморно, имаше баш денес сабајле ми беше читање за дневна побожност, посетата на апостол Павле во Икониум, не знам како се вика на македонски, Икониум мислам дека, каде го каменуваат. Тие го каменуваат и го фрлаат од градот надвор. Апостол Павле станува, се протресува и продолжува понатака, како ништо не се случило. Тоа мене ми се нема случено. Тоа што мене ми се има случено е да се изморам или некој да ме навреди и да паднам болен 2 дена, мислам. Стварно. Апостол Павле работеше. Но тој не се впушти во еден муавет за кој колку заслужува, кој колку е квалификуван. Дури и за тоа, кој колку е квалификуван, апостол Павле имаше неверојатна мудрост и знаење. Тој сето тоа го остава на страна, бидејќи знае дека сето тоа е периферија во однос на центарот во кој се наоѓа Исус, пораката која му е доверена, евангелието кое треба да се проповеда. Се друго е на друго место. На второ место. Мораме да знаеме дека сите ресурси кои ги имаме ние од нас пресушуваат. Моментот кога ќе се подпреш на некој твој ресурс, дали е некоја способност, дар, знаење, што и да е, пријателство, сите тие ресурси имаат дно, пресушуваат. Ни треба извор кој нема да пресуши. Мораме да се фокусираме на нештото што не пресушува. Мораме да се фокусираме на Исус. Се работи за Исус и што тој заврши и неговата победа. Тоа е основата за целокупниот живот кој го живееме, за целокупната предаденост. Таму е нашата надеж. Христовите ветувања се докажани и преку воскресението, но и преку искуството на милиони христијани во историјата кои црпеле преку неговата сила, преку Светиот Дух, токму во моменти кога секој извор во нивното битие пресушува. Знаете, ако сакаме да направиме некој експеримент за христијанството, дали е делотворно или не, мораме да погледнеме еден долг историски процес, да видиме што верата во Исус Христос, односот со Исус во дадени моменти, што направил тој однос во дадени ситуации за некои луѓе. Во моментите кога тие луѓе немаат веќе никаква сила, никаков ресурс, никаква заштита, во тој момент Божиот збор, Светиот Дух дава сила да се продолжи понатаму. Зошто? Затоа што тој е основата на кој ние можеме да живееме. Мир, дури кога ти нанесуваат болка. Радост, дури кога нема причина за радост. Исус е изворот на животот. Наместо да го чуваме за кризни денови, Исус не повикува да го црпиме животот секојдневно од Него. Јас проповедав минатата недела за искушението на Исус во пустината. Едно од тие искушенија кои ѓаволот ги имаше за Исус беше да ги направи камењата лебови затоа што Исус беше гладен. Со други зборови, Сотоната зема 2 добри нешта за да предизвика, како да кажам, грев кај Исус. Ја зема неговата глад, што е сосема нормална работа, но во предвид ја зема и неговата моќ, дека Исус може да го направи. Вика, земи направи ги овие камења во лебови и јади, гладен си. И тогаш Исус ни дава еден прекрасен пример за каде е нашата основа. Не е во нашиот драйв, не е во нашиот порив за животот, не е во нашата способност, не е во нашата сила, туку изворот на животот. Исус вели, човек не живее само од леб, туку живее од секој збор кој доаѓа од Божјата уста. Изворот на животот е во Бог. И таму суштински треба да се бара смислата на животот и изворот на животот. Сите други ресурси ќе пресушат. Сите други ресурси и дарови имаат дно.
Апостол Павле продолжува понатака и вели: ние сме тука да им помогнеме на луѓето да го видат она што е скриено. 9 стих ќе го прочитам, вели вака: и на сите да им расветлам во што се состои распределбата на тајната. Многу комплексни зборови се тие, многу абстрактни, која од вечноста беше скриена во Бога, Создателот на се. Апостол Павле вели дека една од најважните работи за христијаните е Божјата тајна која била скриена од секојаш и да ја објават јавно, затоа што тоа веќе не е тајна. Една од наједноставните дефиниции за мисијата на црквата или потребата за мисија во црквата е токму тука. Има нешта кои беа сокриени од почетокот на светот, кои Бог сега сака да бидат откриени. Има некои работи во Бог кои се скриени, а тој сака преку тебе да ги открие на овој свет. Тоа е како метафората за умот. Умот не можеш да го покажеш, така ли? Не можеш да кажеш, еве умот, имам слика од умот. Но сите знаеме дека е тука. Тоа е задачата на црквата. Тоа нас не предизвикува да бидеме црквата и луѓето на откровението и да бидеме оние кои ќе го откријат тоа што не се гледа, а е тука. Мораме да се запрашаме што е тоа што го гледаме ние, црквата. Што е тоа што Бог ни го открива на нас како црква? Каква визија Бог ни дарува нам? Има некои нешта кои се скриени, подлабока вистина има која Господ тебе ти ја доверува да ја откриеш на целиот свет. Ако немаме ништо што да им откриеме на луѓето, ако немаме никаква радосна вест, тоаш мораме да се запрашаме дали ние воопшто сме ја слушнале радосната вест. Не е можно да немаш што да откриеш, а да бидеш со Бог. Не е можно. Да се биде со Бог е едносекојдневна авантура. Да се биде со Бог е да бидеш длабоко во неговото битие, да ги откриваш тајните на животот, задоволствата на животот, радоста на животот. Не е можно да немаш што да откриеш на овој свет, а да бидеш со Бог. Дали сме го виделе она што било скриено од почетокот на светот, а сега е откриено за целиот свет? Веста дека не мора да живееме во мизерија и безнадежни кајања во животот е најрадосната вест која може да постои. Не мора да живееме во тоа. Не мора да живееме во непрекинати кајања, за кои нема искупување. Да кажеш, леле, ова е дел од мојата историја, од мојот живот. Не можам да се помирам со таа работа. Не мора да живееш во тоа. Не мора да живееш во мизерија. Една од моите омилени серии кои некој сум ги гледал е серијата Шерлок Холмс со Бенедикт Камбербач и овој, мислам дека беше Мартин Фриман. Не знам дали сте го гледале. Но крајот на третата сезона и почетокот на четвртата сезона, тие што, сега ви кажам, spoiler alert, ќе ви откривам некои работи, малку, тие што сега да ја гледате, ќе видите за што станува збор. Но се случува нешто во кој на овој доктор Уотсон е убиена сопругата. И тој не може да се помири за тоа, затоа што Шерлок му вети дека ќе ја заштити сопругата на доктор Уотсон. Му вети. И тој не може да се помири со тоа. Не може да се помири со животот кој го живеел со неговата сопруга. Имал и сцени на неверство, не во буквална смисла на зборот, но емотивно неверство преживал. Не можел да се збогува со жената. Вика додека она одеше нашата керкичка бебенце, да ја утеше дека спиеше, јас се допишував со него. Тој не може да се помири со тие работи. И тие е многу емотивна сцена е таа, во која тие двајцата стојат и доаѓа едно помирување помеѓу двајцата. Има толку голема грудка, толку, како да кажам, тензија во воздухот. Кој Шерлок му вика, ворете. А доктор Уотсон вика, не е ворет. А Шерлок одговора вика, не е ворет, но тоа е што е. Нема среќен крај. Едноставно грудка кој ќе стои во нашата душа за цел живот. Тоа е прилика тоа што го нуди светот, едно горшливо помирување со реалноста.
Мораш да го прифатиш таков како што е светот. Мораш да научиш да пливаш во тие води. Мораш да се справиш и да се помириш со тоа како што е. Но Евангелието вели дека тоа не е целосната слика. Да, светот е едно такво место, исполнето со грев, исполнето со кајање, со горчина, но не е тоа целосната слика. Има голема слика. Или како што вика К.С. Луис, има подлабока магија од она со која светот оперира. Има еден контекст кој е сокриен од светот, но е откриен на црквата за да го објави. Тоа е надежта во Исус. Можноста за простување, можноста за измирување. Шансата за вистинска љубов, шансата за вистинска радост, за вистинска слобода. Тоа ме носи до моментот кој апостол Павле ја покажува итноста на таа порака, итноста да се пренесе таа тајна на светот. Ова е сега моментот на црквата, не утре, не некој ден, не некој подобри времиња. Сега е моментот на црквата. 10 стих вели: та многоразличната Божја мудрост да им се соопшти сега преку црквата на началствата и на властите во небесните места. Сега сме повикани да откриеме Божјата тајна. Во библискиот речник и да не постои друго време освен сега. Постои други времења за крајот на светот, за почетокот на светот, но најважното време, најважното библиско време е сега. Сега е најважното време. Често пати ние можеме да бидеме сентиментални за некое минато време. Често пати кога зборувам за можеби Југославија или за некој малце постар систем, луѓето имаат сентиментални чувства како било тогаш, кој стандард го имало и така натаму. Колку било и целата животна енергија можеме да ја насочиме кон обидот тоа славно време да се врати. Живееш во минатото. Можеби нашиот фокус и нашиот животен драйв е за некое идно време. Не сакаме да ја прифатиме сегашноста, бидејќи очекувањата ни се големи. И во едниот и во другиот случај не живееме во реалноста. Павле вели дека тоа што треба да се објави сега. Радосната вест е за сега. Во овој контекст во кој сега се наоѓаш. Без разлика на политичката состојба, без разлика на емотивната состојба, без разлика на состојбата на семејството, без разлика на состојбата на работното место во факултетот, кај да си, сега е времето за радосната вест. Не постои, со други зборови, не погодно време за црквата. Не постои таква работа. За црквата не постои непогодно време. Бог често пати и невремето го користи како совршен момент на објава. Бог користи ситуации во кои луѓето преку проблеми носат мир во црквата, носат мир во светот. Знаете, Исус беше со апостолите во чамецот за време на бурата. И знаете што? Додека сите лудува и скока во страв за животот, Исус знаете што правеше? Исус пиеше. Сите беа вознемирени, а Исус пиеше. Има еден важен принцип кој мораме да го научиме од моментот на бурата и тоа што Исус пиеше во тој момент. Тоа што е во твоето срце, основата на твојот живот, тоа и ќе излезе на површина во време на проблеми. Тоа излегува. Проблемите го откриваат на што го градиш твојот живот, ги откриваат темелите. Раната црква, политичката ситуација во тоа време и се останато не беше убава. А раната црква без разлика на тоа го преврте светот наопаку, бидејќи во нивното срце имаше мир. Во нивното срце беше радосната вест. Во нивниот центар на животот беше Исус. За црквата тоа треба да биде сега момент. Сега оваа прилика е бесценета. Нема да има таква прилика никош повеќе. Има друга прилика, но некако оваа сега што имаме. Ние не играме според песната и ритмот на овој свет. Играме според тоа како Господ нас не води. Повикани сме не за функција да имаме во овој свет, туку за плод. Не сме повикани да имаме функција во светот, да бидеме црква. Знаете, и тоа е функција во светот. Супер, има тука црква, таму црква, супер, има функции.
Црквата е повикана да донесе плод. Затоа сме повикани. Како црква, нашата улога не е само да постоиме, туку да носиме мир во немир, да носиме надеж во безнадежност, да носиме правда во неправда, да бидеме светлина во мрачно. Тоа е нашата улога во црква. А погодното време е секогаш, е сега. Павле продолжува и кажува начинот на кој тоа ќе се случува. Павле вели, мудроста Божја има повеќе страни. Многу различната Божја мудрост. Во овој момент на сега мораме да разбереме дека Бог својата мисија ќе ја води на многу различни начини. Внатре во црквата ќе има толку многу интересни и различни мисии, ако црквата тоа го сака. Во нашата црква јас верувам дека има многу различни мисии. Имаме мисијата Кајрос, имаме мисија за млади, мисија за жени, мисија за деца. Имаме разни начини, имаме дизајн, имаме што ли се не имаме, имаме музика. Се имаме. За да можат сите тие таленти и дарови кои Господ ги има да ги искористи сега. А тој е внатре во црквата. А надвор од црквата, какви прилики се можеме да имаме? Многу различната Божја мудрост може да се манифестира на различни начини. Може да се реализира во уметноста, во политиката, во здравството. На сите тие начини црквата треба да оди таму и да свети. Многу различната Божја мудрост треба на сите тие места да се рефлектира. Еден од најинтересните примери кои ги имаме во Новиот Завет се Јован Крстител и Исус. Јован Крстител беше оној кој живееше испоснички живот во пустина. Монах. Не јадеше, тоа не пиеше, тоа не си сечеше косата, беше во пустината. А Исус, што вели на фарисеите? А јас па и пијам, и јадам, и свашто ово оно, ама и двајцата имаа иста мисија. Тоест, иста мисија. Во иста линија беше мисијата со тоа што Исус беше центарот на сето тоа. Но разликата помеѓу нив двајца, како се однесуваа во јавноста, беше неверојатно различна. Но и двајцата ја вршеа Божјата мисија. Различна форма, но иста мисија. Без разлика на формата на нивната мисија, тие двајцата имаат иста мисија, како што кажав. Исус тоа го потврдил на многу места. Една од предпоследната работа за која сакам да зборувам сега е: имаме храброст и смелост со сигурност преку верата на Исус Христос. Павле кажа дека преку верата во Исус ние храбро и смело можеме да пристапиме во таа Божја тајна, да ја видиме во целост. Тоа често може да го снема доколку ние не се поврзаме повторно со центарот кој е Исус. Доколку се фокусираме на периферните нешта, ќе изгубиме и храброст, и сигурност, а ќе изгубиме и смелост. Увереност како црква, тоа е нашата тема за денес, во која се центрира целото тоа што го кажав. Увереност имаме не заради нас, туку заради Христос. Колку порано тоа го разбереме, толку подобро. Увереност, центарот или изворот на таа увереност не сме ние. Не сме јасите, не е нашиот дар, не е нашиот талент, не е нашата способност. Една од првите работи кои морав да ги решам во животот, кога почнав со мисија во црквата, беше сите тие дарови, природни дарови со кои Господ мене ме создал. Сите ние имаме природни дарови со Господ нас не создал. Сите тие нешта јас морав да ги предадам назад кон Бог. Дали е тоа снаодливоста, и тоа е некаков дар. Еден мој пријател викаше: малку да имаш, ама на време да ти дојде. И тоа е снаодливост. Дали е тоа? Дали е некаков говор? Дали е некаква харизма? Каква е да е таа харизма? Дали е музиката? Што и да беше? Сите тие работи јас морав да ги дадам на Бог назад, да тој да ги прочисти, да ги очисти и за да можам сите тие таленти и дарови да ги поставам на вистинското место. Не беа сите тие извор, не смееше да бидат тие извор на мојата увереност. Ако тоа побрзо го разбереш и го примениш во животот, ќе има помалку
само праведност. Помалку прикривање, помалку перчење на превар, помалку разочарување, помалку растројство, помалку притисок и помалку вина. Исус е темелот, Исус е центарот, Исус е изворот на нашата увереност, токму затоа што ниту јас, ниту ти, ние не сме совршени, не сме сигурни, не сме изворот. Јас ќе сгрешам. Јас си го признам тој на себе и пред вас и пред Бог. Јас ќе сгрешам. Јас ќе попуштам. Јас ќе паднам. Јас ќе разочарам. Но Исус никогаш. Апсолутно никогаш. Во Него е мојата сигурност. Во Него е мојата увереност. Увереност дека ќе ми прости секојаш кога ќе побарам. Ќе помогне секојаш кога ќе сум во потреба. Ќе утеши секојаш кога нема да успеам. Ќе охрабри секојаш кога ќе изгубам надеж. Ќе подкрепи секојаш кога ќе се соочам со тешкотиите на животот. Исус е центарот на животот. Тоа Бог го докажува секојдневно. Вчера са бајле за моето дневно читање од Библијата беше Псалмот 46. И се го читам тој псалм и верувајте го читав 46 сесија од псалмот прилика 1 сат. И дека бавно читам. Може не читам ептен брзо како некои други. Ама тој псалм имаше многу, како да кажам, стопови за мене. Мора да застанам и да го измолам се до тоа што псалмистот го пишал пред, не знам, пред 2.500-3.000 години. Мора се до тоа да помине преку мене. И Господ тоа докажува, кај мене го докажува секојдневно. Ми покажа дека, преку тој псалм вчера покажа дека не сум јас конечен, не сум јас изворот. Мора да се соочам со некои работи. Да дојдам до таа увереност, да дојдам до таа храброст, да дојдам до таа смелост. Не заради мене, туку заради Него. Можам слободно да кажам дека не постоеше ништо друго во овој свет како и медитирањето и молитвата преку Псалмот 46 кој можеше да ме подкрепи на еден таков начин. Не постоеше збор што ќе го слушнам од било кое друго место кој ќе ме охрабреше на еден таков начин како Псалмот вчера. Јас сум убеден дека во тој момент и во таа конкретна ситуација Бог знаеше точно што има на моето срце и во случајноста на читањето на тој псалм Господ носеше исцеление и охрабрување во тој момент за мене. Господ многу случајности прави кога поминуваме време со Него. Тоа е начинот на кој Господ работи. Многу случајности. Ќе го допре твоето срце преку нешто кое воопшто не си замислил може да го допре. Ќе ти донесе простување, ќе ти донесе мир, ќе ти донесе мудрост во моменти во кои ти си мисли дека си тотално изгубен. И Господ, преку сите тие случајности, доколку се држиме до Него, Господ действува многу. Павле вели дека имаме пристап во Божјото присуство и треба да имаме смелост и храброст да пристапиме. Токму така се почувствува вчера додека го читав тој псалм. Имам пристап до Божјото присуство заради Исус. И не само тоа, имам и смелост и храброст за тој пристап. Имам слобода во тој пристап. Имам чувство кога се враќам дома. Такво чувство ми влади. Павле заклучува и сака да не охрабри. Вели, не губете надеж, не губете храброст. Сакам еден принцип да научиме тука. Нека разочарувањето не се претвори во обесхрабрување. Разочарувањето доаѓа тогаш кога нема да се исполни некакво очекување кое го имам во животот. Тогаш доаѓа разочарување. Но тоа разочарување никогаш не смеме да допуштиме да се претвори во обесхрабрување. Обесхрабрувањето настапува после разочарувањето, после некакво очекување. Знаете, Господ не повикува на еден живот во овој свет, во кој ќе имаме мир, ќе имаме слобода, ќе имаме увереност, но како и повикот за Мојсеј, Господ на Мојсеј му кажа дојде да го избави Израел од Египет,
Но му кажа исто така дека тоа нема да биде лесно. Еден таков повик Бог има за нас. Требаше 10 казни Бог да прати на Египет. Пред тоа Израел, пред да го пушти Египет, на Израел да излезе од робството. 10 казни требаше да поминат. Што ако Мојсе кажеше, претвори в змијата, овој стапол во змија, не биде ништо, не се случи ништо, ништо се оди долу. Што ако тоа разочарување станеше обесхрабрување за Мојсей? Требаше 10 пати да го повтори истото. 10 пати. И не само на фараонот, требаше и на својот народ да го храбри дека Господ ќе ни избави. За време на тие 10 казни, како што се влошуваше ситуацијата во Египет, се влошуваше и во Израел. Бог му вели на Мојсей, ова нема да биде лесно. Едноставно не смееме да изгубиме надеж. Остани на местото на охрабрувањето. Остани поврзан со Исус и неговата вечна цел. И за крај за нас. Увереноста не може да ни биде украдена. Увереноста ние сами ја фрламе на страна. Увереноста не може да ни биде украдена никогаш. Никогаш не може некој да дојде и да ти ја украде увереноста. Увереноста само можеме ние да ја фрлиме на страна. Од тоа треба да се пазиме. Тоа често пати се случува кога сме под притисок. Увереноста може да премине, мораме да внимаваме затоа што може да премине во ароганција, тогаш кога мислиме дека нештата се супер заради нашиот дар, заради нас и заради нашата способност. Тоа што нам ни е потребна е увереност со понизност. Увереност заради Исус, во понизност заради Исус. Увереност заради Исус е затоа што тој е центарот, тој е изворот и тој оспособува, а не јас. Понизност токму заради Исус, затоа што тој е центарот, тој е изворот, тој оспособува, а не јас. Нека нашиот поглед не биде насочен кон некои периферни нешта во животот. Таму нема живот, таму нема охрабрување, таму нема увереност. Во животот секогаш ќе има проблеми, секогаш ќе има потешкоти, во животот секогаш ќе има сомнежи, но ако погледот таму ни е насочен, ние нема да имаме ни увереност, ни слобода, ни радост, ни љубов. Ти се периферните нешта во животот и таму само ќе ја губиме надежта. Нека нашиот живот биде насочен кон центарот и изворот, Исус, кој ни охрабрува да пристапиме смело во тајната Божја и кој ни покажува храбро да откриеме таа тајна Божја на целиот свет. Кога? Сега тоа да го направиме. Сега е времето. Сега е времето да ја носиме таа Божја и тајна Божја да ја откриеме на целиот свет. Нека нашиот живот рефлектира увереност дека стоиме на цврста основа и нека гледаме дека тешкотиите и страдањата, онака како што вели апостол Павле, се и нашата слава. Тие се потешкоти и тие се нашата слава затоа што нашата увереност и извор на животот е Исус. Амен. Ќе се молиме за крај. Татко наш небесен, одново и одново, Господи, Ти ни изборуваш за тоа каде е центарот на нашиот живот. Одново и одново, Господи Боже мој, можеме да пристапиме кон Тебе, Боже мој, и да црпиме од изворот на животот, изворот на надежта, Господи, кој си Ти. Татко мој, никој од нас не е центарот, не е изворот. Боже мој, не поминуваш преку сите тие потешкоти во животот, знаејќи дека на крајот на денот, Господи Боже мој, Ти си победникот. Твоето дело на крстот и воскресението, Боже мој, си нашата слава. Господи, преку Тебе ние можеме да имаме увереност дека животот кој го живееме не е залуден, Господи, току е, Боже мој, живот полн со значење, живот со смисла и со мисија. Твојата тајна, Господи, да откриеме на целиот свет. А таа тајна е дека, Господи, не мора
човекот да живее во мизерија, туку може да живее во твојата слобода, во твоето простување и во твојот мир. Татко ме помогни ни во таа мисија и се оставаме во твоите раце. Амен.